Веднаш по Feel It Still и Portugal The Man продолжуваме, односно остануваме да бидеме 8-мартовски расположени. Ке подсетиме, веројатно веќе знаете доколку сте наш фан на нашата официјална фан страница на социјалната мрежа Facebook, дека изминативе денови имавме еден 8-мартовски проект, еве така да го наречеме, со кој што би сакале повторно да ви честитаме 8 март, го нарековме 5 прашања за 5 8-мартовски подароци. Ние прашувавме, вие одговаравте со идеја или со желба да добиете подарок од некои од спонзорите на овој проект. За тоа кои ќе бидат срекните, кои што овој 8 март ќе им биде посебен и со подароците од овој 8 мартовски проект на канал 77, ќе ви пренеса мојата колешка Снежана од Штипското студио на канал 77. Здраво, Емилија, и поздрав до сите слушатели на канал 77 и посебно до припадничките на понежниот пол, бидејќи денес сите онако 8 мартовски расположени. Меѓутоа, сепак, не повеќе сакаме да ги расположиме оние кои што учествуваа во проектот, насловен како 5 8-мартовски прашања за 5 8-мартовски подароци. Инако да кажеме дека овој проект го реализиравме и минатата година, продолжуваме и годинава, а подражувачи и, односно, соработници во овој проект се Екстрим Парфеми, Елит Кафе, Сара Коланд, потоа го имаме Јака Травел, кој што го доделува најголемиот подарок, и Магнолија од Кочани. Имавме некаде околу 300 пристигнати апликации, а она за учество, правилата беа многу едноставни, требаше да одговорат на 5 поставени прашања. Кога за прв пат е одбележан првиот ден на жените, имавме 3 можни одговори. Каде одбележан првиот ден на жената, кога е родена Клара Цеткин, која година е одржана првата меѓународна конвенција на жената и која година Обединетите нации го усвојуваат предлогот за прогласување за ден на правата на жените. Значи, овде во овој сад ги имаме сите оние кои што зедоа учество во овој проект и ќе започнеме со извлекувањето на првата срекна добитничка на подарок, и тоа подарок Екстрим Парфем и производи од Магнолија Кочани. Еве да видиме кој ќе биде среќен. Доколку влезе во садот некое машко име и презиме, морам да кажам дека ќе го елиминираме. Радица Грамбозова од Скопје. Еве тоа ќе го регистрира и нашата камера. Значи, тоа е првата добитничка на Екстрим Парфеми, производи од Магнолија Кочани. Одиме со втората добитничка, Екстрим Парфеми, подарок од Елит Кафе. Значи, кафето со кое што започнува секој ден, убав ден, и парфемот кој што неодоливо мириса. Маја Бошевска, Битола. Еве да го регистрираме на камера. Екстрим Парфем и подарок од Сара Коланд. Инако за екстрим парфемите да кажеме дека ги има Мошус и релакс парфемите. Може да се најдат ширум трговската мрежа низ Македонија. Екстрим Парфем и подарок од Сара Коланд за чекор со насмевка. Мариола Андонова Неготино. Имаме Македонија во мало, значи буквално од сите градови и по големи населени места. Имавме учеснички. Екстрим Парфем, подарок од Елит Кафе и Сара Коланд. Значи, ги зголемуваме подароците. Весна Миленковска, Скопје. Еве. И најголемиот подарок ни доаѓа од ЈК Травел, туристичка агенција, која што доделува вредносен ваучер од 6000 денари за аранжман од собствен закуп, заедно во пакет со Екстрим Парфем. Е, сега ќе. Лидија Босилковска, Битола. Од Битола во Битола, инако ЈК Травел има своји представништва во Скопје, во Штип, и 2 канцелари во Битола. Значи, ЈК Травел, вредносен ваучер од 6000 денари за аранжман од собствен закуп и Екстрим Парфем, одат кај Лидија Босилковска од Битола. Многу
честитки до сите добитнички на подароците од 8 мартовскиот проект на канал 77 во соработка со Екстрим Парфеми, Магнолија Кочани, Елит Кафе, Сара Коланд и туристичката агенција ИК Травел од Битола. Среќен празник, убави дами, и се гледаме до година повторно со некое ново изненадување.